Во општина Ѓорче Петров денеска почна големата акција за чистење на Скопје. Акцијата ја најави градоначалникот Петре Шилегов, кој рече дека ќе се чисти во соработка со јавните претпријатија Комунална хигиена и паркови и зеленило, во соработка со скопските општини, а ќе ги чистат сите градски и општински улици, како и парковите. Повеќе од 110 вонредно ангажирани лица од страна на градот, заедно со луѓето кои што општините редовно ги имаат ангажирано, ќе влезат во секое катче на општината, во секоја уличка, овдека во Ѓорче Петров и понатаму во останатите општини, со цел да го подигнеме нивото на хигиената во нашиот град. Акцијата почна од општина Ѓорче Петров со генерално чистење на улиците Ѓорче Петров, 4 јули и Социјалистичка зора, а ќе продолжи и на другите улици. Целта е да се подигне нивото на хигиената. Градоначалникот Шилегов рече дека секоја седмица ќе се чисти во различна општина. Започнуваме со општина Ѓорче Петров, ќе продолжиме со чистење во Карпош, Центар, Аеродром, Кисела Вода, а потоа и во преостанатите општини на територија на градот. Шилегов додаде дека граѓаните се јасни и сериозни во своите барања околу чистотата на Скопје. Рече дека обврска на градот е да ги одржува улиците чисти, а обврска на секој од нас е поединечно да се погрижиме тие улици да останат чисти. Почитувани граѓани, ајде секој од нас да го даде својот придонес. Ние како град, вие како граѓани. Да го направиме поубаво секое место за живеење, онаму каде што живееме, онаму каде што работиме, онаму каде што учиме, да отфрлиме некои наши навики кои што ги имаме кога е комуналниот отпад во прашање, со цел заеднички да го направиме Скопје град за пример, град со кој што ќе се гордееме, град кој што ќе биде пример за како треба да изгледа еден чист град во регионот. Императивот мој како градоначалник, верувам на секој од вас, и граѓаните, и луѓето кои што сме овдека присутни денеска, е да ја заштитиме животната средина и да го подигнеме нивото на чист град што е можно повеќе. На денешната акција за чистење во Ѓорче Петров присуствуваше и директорот на јавното претпријатие Комунална хигиена Абдусамет Шабани и претставници од општина Ѓорче Петров.